Денес во посета на Општина Прилеп е Министерката за образование, госпоѓа Мила Царовска, која што заедно направивме увид во градежните работи во гимназијата Мирча Ацев, каде што се врши комплетна реконструкција на најголем дел од гимназијата и што во наредните два месеци тоа ќе биде направено. Исто така направивме увид и во основното училиште Кире Гавриловски, каде што е во завршна, така речи, фаза спортската сала, која што, за жал, пошто после 60 години се прави во ово основно училиште. Од овој момент, после месец октомври, мислам дека учениците ќе имаат можност подобро да се чувствуваат, часот по физичко воспитување да им биде вистински задоволство, а не како до сега без спортска сала во надворешни услови да ги одржуваат часовите по физичко воспитување. Што се однесува до наставата во нашата општина, спремни се и основните и средните училишта за почеток со физичко присуство од 1 септември. Реконструкција скоро во сите основни и средни училишта направени се во најголем дел. Набавивме за оваа година IT опрема и дидактички средства за сите основни училишта, од кои што за IT опрема потрошивме 25 милиони денари заедно со средните и основните училишта и 11 милиони денари за нагледни средства во основните училишта за учениците од прво и четврто одделение. Мислам дека на задоволство на сите, пред се на учениците, на наставниот кадар, на родителите и на сите нас, на задоволство на сите ќе биде успешна ова почеток на школската нова година, која што треба да почне на 1 септември. Како што кажав, ние сме спремни за физичко присуство за сите ученици во сите основни и средни училишта.